Во рамките на проектот «Мојот виртуелен град» во Средното општинско училиште Лјупчо Сантов се одржа петиот поред состанок на проектните партнери од Република Словенија, Бугарија и Македонија. Основна цел на проектот, кој финансиски е подржан со средства од Erasmus Plus програмата, е зголемување на познавањата на наставниот кадар и учениците од средните училишта од Велење, Кочани и Пазарджик, за темите кои се од обштенствен интерес поврзани со функционирањето на градските заедници. Домаки на оваа активност беше Кочанското средно училиште Лјупчо Сантов, а присутни беа и представници од јавните институции од Кочани. Освен директорот на училиштето, гостите ги поздрави и градоначалникот Николчо Илиев. Наставниците и учениците имаа прилика да се запознаат со начинот на функционирање на локалната самоуправа, градскиот совет, комуналното јавно предпријатие, а воено да ги збогатат своите познавања за можноста и значењето на употребата на обновливи енергетски ресурси и подобрена енергетска ефикасност во урбаните средини, како и за потребата од примена на европските вредности за равноправност на сите жители во заедницата. So we are happy. Многу сум среќен што нашиот проект е атрактивен и интересен за останатите, среќен сум што сум овде. И како што научивме во изминатата година со пандемијата вирусот COVID-19, многу е важно соработката помеѓу училиштата. Оставивме добра врска и пријателски конекции со училиштето Лјупчо Сантов пред почетокот на пандемијата. За жал, откако почна ситуацијата со пандемијата, продолживме да ги реализираме нашите активности онлайн. Мојот виртуелен град се реализира во три држави: Словенија, Бугарија и Македонија. Целта е сите учесници во проектот да се запознаат со начинот на работа на локалната самоуправа, градскиот совет, комуналното јавно предпријатие, како и да се зголеми информираноста на учениците за значењето на енергетската ефикасност, за возобновливите, за обновливите извори на енергија, за комуналните услуги, а на крајот да се направи виртуелен град во кој ќе бидат вклучени сите институции и теми. Замислата, целта на самиот проект е учениците со помош на искусните представници од училиштата, нивните ментори, професори, каде што тимски работат, како и организации како што е КЈП Водовод, со стручни лица или партнерските организации од Словенија и Бугарија, по возрастни експерти, инженери, да создадат, да креират самите деца, да креират, добивајќи базични податоци, виртуелен град, на футуристички виртуелен град, со сите оние содржини кои што ги има, кои што треба да ги има градот, меѓутоа со нови технологии кои што се обновливи технологии и кои што ја заштитуваат животната средина. Тоа е едно ново искуство кое што теоретски учениците не го совладуваат, туку преку волнаставните активности, преку меѓусебното дружење, преку различни генерации и со ученици од различни училишта, добиваат, настекнуваат вештини и променуваат, ги менуваат самите искуства. Денеска имаме еден координативен состанок со нашите партнерски организации. Предоставувам дека добро ќе се чувствуваат во нашиот град, кој што, каде што и мерките се полабавени и каде што секој некој ќе најде, ќе се обноват нашите спомени од претходните активности и ќе се договориме за наредната активност, како и предпоставувам дека од нашиот престој ќе понесат некој спомен долго во себе. Проектот кој продолжува по 12 месечен прекин поради пандемијата со COVID-19 практично влегува во неговата завршна фаза, во која по завршениот транснационален натпревар помеѓу тимовите на студенти од трите средни училишта, членовите на најдобрите тимови од секоја држава, составени од по три ученика, ќе престојуваат на настан во градот Велење, Република Словенија. Во рамките на овој настан, избраните ученици како представници на своите училишта и држави ќе изработуваат виртуелен модел на град во каков тие би сакале да живеат. Овој настан е предвиден да биде одржан во месец јуни 2021 година. На состанокот на проектните партнери беше посветено и време на организацијата на завршните настани за дисеминација кои треба да се одржат во секоја од трите држави, а во кои настани е предвидено пред локалните представници на образовните институции и надлежните авторитети од областта на образованието да бидат прикажани реализираните активности и постигнатите проектни резултати. Проектот треба да заврши на 30 септември 2021 година со финалната проектна конференција, што ќе се одржи во градот Пазарджик, Република Бугарија.